регулатори на политичката сцена да бидат слугите, да бидат бедниците и кукавиците, а уште помалку нарушителите на укјуметот и мизерната, деструктивна, вандална опозиција, опозиција која што од оваа говорница гласно рече дека модел го има Никола Груевски и сака да го нападне првиот претседател на Владата на Република Македонија, Северна Македонија, исто како Никола Груевски, овде пред еден час. Неговите зборови му се како домаши, а работата му е како никој друг се губи. Каде бевте за 2001 година да го докажете тоа, таа храброст? Некако често сте зборувале, сте кажувале храбри зборови од оваа говорница, но делата не ви се такви. Останавте само на зборови. Еднаш имавте можност да покажете храброст, херојство во собранието, но избегавте и ги оставивте вашите пријатели кои што беа против претседател на собранието и идниот претседател на владата. Ќотекот го изедовте со тоа што избегавте и ги оставивте вашите луѓе. Овде зборувате за херојство, за храброст. Претходниот ден и побегнавте, а денес сте на служба на тој укјумет кој со цели децении беше против нас, а се бореше против нас и во 2001 година. Во минатото, почитувани пратеници, граѓани, ова беше испробано и истетирано од Рома, Бизантија, но потврлија, секогаш сите овие нашле своји слуги, несреќници, кукавици кои биле ставени во нивна служба. А кога Рома, Бизантија, Стамбул и Белград потврлија, ќе потврлат и овие скитници денешни кои им служат на службите со дедовци и татковци, така како што не беше паднат ниту еден наш претходник од слугите и несреќниците, поради тоа што имаа поддршка од народот, така не може да падне нити ДУИ, нити пак може да биде отстранет Али. Никогаш. Особено не од вас и еднаш и за секогаш нека ви биде јасно. Вие што сте слуги на измамници, кој што вели дека со спреј ќе пишам на овој ѕид позади, еве каде му е спрејот, повели, нека исцрта.